29. септември е прогласен за Светски ден на срцето. Овој ден има за цел да ја зголеми свеста кај широката популација и да промовира превентивни мерки за намалување на глобалната инциденца на кардиоваскуларни болести. Докторката Виолета Божиновска, специјалист интернист, информира дека ваквите заболувања се се почести, како кај повозрастните, така и кај помладите генерации, а некои од првите симптоми кои се појавуваат се незгоди во градите, замор, забрзано чукање на срцето и слично. Значи, првите симптоми за кардиоваскуларни заболувања, тука најчесто спаѓаат ангина, пекторис, миокарден инфаркт, мозочен удар, се градна болка, стегање или печење во градите, замор, поготово замор при напор. Може да имаме кај некои и забрзување на срцевата работа, болка во грлото, кој се шири кон рамењата, трпнење на рацете. И тие сите симптоми, значи, треба да се препознаат и пациентите да се јават навреме на лекар за навреме да биде откриено некое кардиоваскуларно заболување и да се понатамо пациентот упати за понатамошен третман. За жал, бројката не се намалува. Дури границата е поместена, имаме многу млади пациенти со кардиоваскуларни заболувања, со миокарден инфаркт, мозочен удар. Така да границата е доста поместена, имаме пациенти со над 30 години веќе со такви проблеми. Постојат повеќе ризик фактори за кои докторите укажуваат на внимание. А континуираниот стрес е еден од најголемите причинители на кардиоваскуларни заболувања. Треба да се води сметка за исхраната. Значи, правилна исхрана, да не се внесат многу масна храна. Потоа физичката неактивност исто така ризик фактор, значи повеќе спортување, движење, пешачење, пушењето е ризик фактор, да се намали пушењето. Потоа имаме некои заболувања кои што исто така можат да бидат причина за појава на кардиоваскуларни заболувања, односно миокарден инфаркт и мозочен удар, тука спаѓаат најчесто хипертензијата, диабетот, заболување на тироидејата, а сето тоа, значи, пациентите треба да си ги регулираат овие состојби во организмот, за да не дојде до последици од страна на кардиоваскуларниот систем. Докторите апелираат кон голема предпазливост и постојана грижа за зачувување на добрата состојба на срцето, затоа што за него нема одмор и работи без пауза. Овој ден е креиран од Меѓународната федерација за срце и има за цел да ги обедини луѓето од сите земји во борбата против товарот на кардиоваскуларни болести. И инспирира и потикне на меѓународна акција за одржување на здравието на срцето.